Прави притисок сега ти, прави притисок. Прави притисок. Чекај, заборавив како се збори англиски, брат. Ме просветли, брат, од интелектуално и спиритуално. Јас се слагам, брат. Ќе не нападнат во коментари, брат. Дечки, добродојдовте повторно во ново видео. Да, се наоѓаме повторно на плоштад. Дечки, видеово е снимано пред месец дена пред да идам во Белград. Сите мислења и ставови во видеото, јас одградувам од нив. Ставете лајк, ставете сабскрајб и очекувајте нови видео од Охрид. Ако се прашувате зашо носам исти аутфит како од претходното видео, зашо утре идеме во Белград и има многу јаки клипови идеат од Белград. Джи, ајде еден аплауз. Снимаме видео колку body count е too much. Ќе ги прашуваме машките, женските, чекаме нивни одговори. Така да лајкнете го видеото, ставете сабскрајб и може да почнеме, дечки. Ајде. Колку body count е too much? За машко и за девојче. Ваше мислење. Зависи од човекот, ама мислам дека Добро, сега ти, на пример, дечко да сакаш да фатиш, body count отприлика колку би било максимално што би било со некого? Два. Два? Ти? Три. А за девојче мислење? Отприлика сега да речеме 18, 19 години. Ја, исто, па, два. Исто два. Исто? Да. Готово. Фала ви многу, убав ден. Чао, чао, чао. Две јајца на комин. Отприлика, еве ти да фатиш женска сега и со колку би прифатил ти да било она? Минимум колку би било? Со еден. Со еден? Готово, брато, фала ти. Поздрав. Реално многу добар одговор. Ја се слагам со него. Се слагам со него. Мислам, може и двајца. После првиот сите се втори. Идеме да бараме луѓе, ајде. Ајде. Ајде, треба да ми одговорите искрено колку body count е too much. За машко и за девојче. Ете да речеме 18, 19 години, ма колку е body count за машко? Со кое машко не би била, колку е максимум? А имаш време да размислиш, не се брза. 5, 10, 15, 3, 1, ниту еден. Мораш нека бројка да. Три? Ти? Ниту еден. А за девојче? А, се замисли. Логичен одговор ти, ако ниту еден за машко. Ниту еден и за женско. Добро, ти? Готово. Фала ви многу, девојче. Чао, чао. Чао. Колку body count е too much и за машко и за девојче да ми кажеш? Прво за машко, ај кажи ми. Добро, за машко. Че, прво колку години имаш, кажи ми, брат? 15. 15, добро, ајде, ќе помине некако, више влага у тие води. Според тебе body count колку е? Ја Прво за машко. За машко е, мислам, премногу 20. Добро, за девојче? За девојче мислам премногу е, исто мислам, исто 20. Исто? Да, исто Пата, мислам, пата. Исто се брои, мислам. Готово, брато. Фала ти многу. За машко и за девојче? Да, сега ти машко, дечко да фатиш, маж, сопруг, небитно, да ми кажеш body count колку е, со колку не би била? Три. Три, а за девојче? Исто. Исто, кажи ми само колку години имаш. 21. Готово, фала ти многу, убав ден. Чао, чао. Too much за машко и за девојче. Ај прво за девојче. Прво кажи ми ти колку години имаш. 18. 18. Девојче 18 годишна, колку body count не би бил со неј за да има? Не знам, два. Два. Добро, за машко ете твои години? Исто. Исто? Да. Готово, брато, фала ти многу, убав ден. Има девојки со може и до на стотка да. Би бил со таква девојка? Никогаш, брат. Не би бил. Ти, брато? 50. 50 ти е таман? Да. Bro, what are you talking about, man? Сигурно. А, да е многу или? Не, значи сега имаш ти девојка. Така, се запознавате се, ово, скачате заедно ручек, вечера, дејтови, еднаш, два пати, три пати, пет пати. И ти кажува она дека била со 50 машки пред тебе. Значи 50 машки, со колку би бил ти? На пример, да била со двајца, со тројца, со еден, ниту еден. Па, 10. 10, тоа е максимум. Да. Ти, брато? Две, три. Две, три максимум. Готово. Фала ти многу, брат. Поздрав. Чао. Реално ме просветли, брат, од интелектуално и спиритуално. GG. Требаше ја да му објаснам малце што е муабетот, ама ајде. Кажи ми, брат, колку body count е too much за машко и за девојче? Прво, кажи ми колку години имаш ти? Ја 15 години. 15 имаш? GG. А ти колку имаш години? Ја 15. Старо сме. Брат, прва смена работи, втора смена и трета смена у село. Кажи ми, брат, body count за девојче, ете 15, 16 години. Сега се запознавате се, колку е too much според тебе? Па, ако е за девојче, исто околу мене така 15, 16 години, над 5 е too much. Ја мислам дека над 2 е многу, според мене. Управо си и тоа. Готово, брато. Фала ти многу, убав ден. Чао, чао. Немој да го наметнуваш твоето мислење врз другите луѓе. Нема врска моето мислење, што тоа е 15 години, ако била со петторица е малце реално. Вие дека го гледате ова видео, јас сум веќе, здравје Боже, у Белград стигнат, ќе снимаме на Music Week, ќе снимаме на Клез Михајлова, иде Чода Контент 2015. А, Иване, опет. Пиеш. Иване, опет пиеш. Ставете subscribe и јули ќе очекувате многу јаки видеа во Охрид. Значи, од 28 до 3 сме таму и Тоа е во принцип јас што имам да ви кажам вечерва. Too much ми е еден. Too much ти е еден и за машко и за девојче? Да. Готово, фала ти многу. Убав ден, чао. Чао. Бојкот, бојкот. Ќе си добиете гратис балонче ако ми одговорите. Може? Не ми треба. Колку body count е too much за машко и за девојче? Колку години имате прво вие? 17. Добро, ете, за 17 годишно машко и девојче, колку е body count too much? Значи со колку е 17 годишно? Да, машко, со колку би, ако бил со 10 девојче, на пример, дали би било со него? Со 10 не. Добро. Над 3. Над 3 е многу? Па А за девојче? Девојче исто. Исто? Океј, ти? Исто. Исто, готово. Фала ви многу. Ајде, дај им по едно балонче да направиме пазар. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ајде, заедно бизнис правиме, ајде. Прави притисок. Прави притисок. Ајде, фрли го ако не, дај го на некој друг. Ајде. Еве вака. Пари, пари. Чекај уште, па гледај уште колку балони имаш. 8 денари еден балон. 8,5 денари. Чекај, заборавив како се збори англиски, брат. What body count is too much for men and for women? How old are you first? I'm 22. 22, GG, you look much younger. И како парлам англиски, леле, леле. I don't know what you're saying. No, I'm speaking some I'm laughing, so bullshit Macedonian. Yes. So tell me how much body count is too much? How much watch on your swatch? Hey, gay, guy, hi, guy, gay. How much watch on your swatch? How much is too much body count for men and for women? Your age, 22. Depends. For you, let's say if a woman has 10 body count, will you be with her for serious relationship? Depends on your body count. If your body count is also 8, Oh, the first good answer. But, The yeah. first good answer. Thank you, thank you, thank you. How much is your body count then? I'm not telling that on the video, no. Higher or lower, maybe? Low. Lower? It's low, yeah. Okay, okay. Thank you very much. Yes. See you, bye bye. Bye bye. Брат, најпаметен одговор, стварно, брат. Ајде, брато, чекај да ти дадеме едно гратис балонче. Како си ти, добра? Ајде, еве, дај, сними го ова едно гратис балонче. Да, ме не ве прашуваме, брат, ништо, имајте убава вечер. И што е да правите, правете со памет. Да ми кажете, body count, брат, за девојче колку е многу? Колку години имате прво? 15, 14, 16? Ајде да ми кажеш body count за 16 годишно девојче колку е многу? Со која не би бил? 16 годишно? Да. Е, ако била со тројца, со петорица, со 10? Па можда 3-4. 3-4? Да. А за машко? Па исто, брат, исто. Исто. Ајде и вие групно, ајде сите. Ајде сите. Ајде, на брзинка да ве помине, ајде. 5. 5 за девојче? Ајде. 4. 4. Body count за девојче колку е многу? Зависи, зависи. 16 годишно. Толку има, има 16 има? 16 годишно. Еден. Еден. Исто. Ти, брато? 3. 3? 3. Ајде. Ајде, брат. Ајде, брат. Ајде. Еве ти, брат, ти кажи ми и Инстаграм и све ќе ти ставиме на тебе, брат. Ајде. Што ќе ме Што ќе ми направиш? Ајде, кажи ми body count за девојче колку е многу. Колку години имаш ти прво? Ја имам 17. Добро, кажи ми за 17 годишно девојче колку е body count многу. Според тебе. Ако била со 10 души, би бил со нејзе? Ма чекај, ма се body count за што правиме муавет, брат? Не е лапање сега, ти зборам, значи, вака, да. Да ја утепале, онаа баш, брат. Тоа, брат, ако ја утепале многу, брат. Ако ја утепале поише од тројца е проблем, реално. Проблем? Ти, реално, брато? Поише од тројца, мислам. Поише од 20 е проблем. Добро, ти? Овој не му смета, брат, овој све ми Не му смета. Добро, а за машко? За машко нема број, брат, тоа нема важно. Нема број? Да. Јас се слагам, брат. Ќе не нападнат во коментари, брат. Дечки, фала многу. Ајде вака, групно, брат, прашањето го знаете, чека, некој ми звони, некоја женска ми звони, брат. Кажи ми body count, брат, за машко и за девојче, колку е многу? Прво за девојче. Колку години имаш ти, кажи ми? Сите имате исто годиште се? 17. Ајде, 17 годишно девојче, колку body count е многу? Повеќе од едно. Повеќе од едно? Да. Ти? Три. Ти, брато? Две, брат. Две? Повеќе од пет. Повеќе од пет. Ова е лаба флик. Chill guy, chill guy, chill guy. За машко? Нема. Нема? Нема. Ајде, ти си chill guy. Нема. Готово, дечки, фала ви многу, убава вечер. Дечки, тоа би било тоа за ова видео, значи видовте за сите мислења, сега јас ќе кажам и моје мислење во видео, пошто имам 24 години, многу за 24 годишно девојче повеќе од пет, а за машко 10. Видовте сите други што мислеа, така да ставете лајк, ставете сабскрајб и гледајте наредна недела видео од Белград. Ајде, здраво! Звоним да ти кажам.